Од понеделник, 30 јануари, пензионерите ќе може да располагаат со јануарските пензии преку мрежата на банкомати и во трговската мрежа. Оваа одлука ја донесе Владата на Република Македонија на вчерашната седница по предлогот на Министерството за труд и социјална политика. На деловните банки им се препорачува преку филијалите и експозитурите на банките да обезбедат готовинска исплата на пензии за клиентите кои што не користат картички, а ќе бидат распоредени во четири групи според висината на пензиите. Исплатата на пензиите до 11.000 денари ќе се изврши во понеделник, 30 јануари. Пензиите од 11 до 14.000 денари ќе се исплатат на 31 јануари, вторник, а пензиите од износ од 14 до 18.000 денари во среда на 1 февруари и пензиите над 18.000 денари ќе бидат исплатени на 2 февруари, четврток.